со ова сакаме, мислам, и да ја одржиме и да ја дадеме еден нов дух на староградската музика. Овде се слуша исклучително македонска, охридска, староградска музика. Имаме соработка со Културолошката иницијатива и навивачката група Рибари, кои што стварно секоја година приредуваат еден спектакл. Со чунови во тоа време, па се до некаде 50-тите, 60-тите години, рибарите се упатувале во Билјанин извори, за да го прослават својот патрон. Во овој формат, каде што и другите жители на Охрид доаѓаат со кајчиња и со пловни објекти, веслаат и ги пратат, е за прв пат пред 5 години, токму во ковид пандемијата, бидејќи, ето, така, сплет на околности не натера да направиме нешто, да има оддалеченост, но сепак да може да се соберат луѓе. И така продолжи да се случува и секоја година е се повеќе помасовно и помасовно. Секоја година се надминуваат очекувањата и е едноставно така, не знам, настан, празник за душа на охријани, на сите кои што се во тој момент тука. Тоа време се користеле, да речеме, лаута, ут, виолина, дајре. А сега ние имаме, да речеме, тарабука, имаме хармоника, виолината е пак тука, имаме и кларинет сега, да речеме, во Охридската чалгија не бил застапен кларинетот. Меѓутоа, стилски гледаме да не отстапиме од тоа што се изведувало тогаш.